Метали, пластика, болепи, чоколадца со мусли, мувлана сладки, леп во сладкарници, во бурекчилници, поминат рок на употреба на сирење и млечни производи, засмрдено месо во месарници, се најчестите представки од страна на граѓаните до Агенцијата за храна и ветеринарство. Граѓаните исто така се сомневале и на тотална нехигиена при подготовка на храната во рестораните и сендвичарите, но и во популярните ланч барови. Битолчани пак барем оние кои денеска ги анкетиравме, велат дека не се сочиле со проблеми при набавка на храна. Дел од нив наишле на производи со поминат рок. Да ти кажам, многу пат имаме најдено со поминат рок и ќе го фрлиме в канта, купи го поминат рок. Ние слабо гледаме децата кои ќе видат со поминат рок. Кој ќе купуваме, мака слабо гледаме, и кој ќе одиме дома, децата ќе ни речат, абе види со поминат рок е ова. Па добро, од време на време некогаш, ама... Гледам, јас до сега немам проблем. До сега немам ништо згодено тако работа. Си има случајно, секака. Е, се. А што си... поминат рок, растипа на храна, ете, со што сте? Со поминат рок, да. Не сум се соочила до сега. Така. Цените се уредни, роковите исто така. А во ресторан да ви донесат нешто расципано или да најдете нешто можеби во храната или во сендвичара? Не ми се случило, не. Минатата година до Агенцијата за храна и ветеринарство од граѓаните биле поднесени 316 представки, од кои 144 или 46% биле основани, а 172 или 54% се неосновани. Од Агенцијата вела дека најголем број од представките, или 190, се однесуваат на храната од неживотинско потекло, а 36 представки, односно 11%, биле представки за храна од животинско потекло. Лани само 90 представки, односно 29% од поднесените барања, се однесуваат на прашања од здравствената заштита и благосостојбата на животните, поднос на постапените представки од страна на инспекциските служби. Инспекторите донесоа 40 решенија, спроведуа 19 едукации, наплатија 10 глоби и уништија 7440 килограми небезбедна храна. Исто така поднесени се две прекршочни пријави.